Белградскиот Амадеус Бенд, популарниот Јордан Митев и штипјаните Диези Бенд утре на стадионот во Карбинци ќе ги развеселат граѓаните по повод патронот на општината Спасовден, информира денеска на прес градоначалникот Виктор Паунов. Во 19:30, каде што вечерта ќе ја отворат групата Диези од Штип со саат и пол, еве, час и половина програма како загревање на она што ќе следи понатаму. Потоа започнува настапот на Јордан Митев некаде околу 21 часот, заедно со бендот кој што ќе го придржува. Понатаму, по завршување на саат и 15 минути или саат и пол некаде ќе трае овој концерт, некаде околу 22:30 започнува и главната атракција, она како што ја нарековме, а тоа е гостувањето на бендот Амадеус од Србија, кои што ќе се погрижат некаде отприлика околу 2 часа да трае оној концерт до крајот на вечерта. Пред музичката фешта во текот на утрешниот ден претстои свечената седница на Карпинскиот совет. Низ онаа свечена седница ќе го честитаме самиот празничен ден и ќе, еве, ќе соопштиме неколку важни работи за постоењето на општината во овие неполни три децении, каде што ќе бидат присутни неколку гости од бивши функционери од минатото на општина Карбинци, неколку луѓе кои што се општественици или дел од структурите и функционирањето на општината по различни основи. Колку општината издвои пари за ова празнување? Предвидовме 2 милиони денари вкупен буџет, но износот за овие настани не надминува 1 милион и 600 илјади денари, вклучувајќи ги овде техничките услови, како бина, озвучение, осветление и сите артисти кои што се дел од овој настан. Утре Карбинци одбележува 29 години од осамостојувањето како општина.